Ајде да видиме зошто е важно да се посети нутриционист. Зошто е важна исхраната? Тоа е првото прашање. Исхраната, особено правилната исхрана, има директно влијание врз целокупната енергија на една индивидуа. После тоа може да ни помогне за подобро одржување на концентрацијата, правилно менаџирање на микро и макронутриентите може да ни помогне во неколку состојби, како што одржување на стабилни нивоа на шеќер во крвта, правилен транспорт на мастите, правилна работа на хормоните и одржување на хормонскиот баланс, односно со една реченица би можеле да кажеме дека храната има директно влијание врз целокупното здравје. Одлично. Што сѐ му е потребно на нашето тело? За да го разбереме односот храна и како нашето тело функционира и зошто улогата на храната е важна, потребно е да посетиме нутриционист, бидејќи секое тело е посебна индивидуа и поради тоа потребно е индивидуален пристап или индивидуално нутритивно советување. Е, и тоа е следното прашање до вас. Што значи всушност услугата нутритивно советување? Услугата нутритивно советување опфаќа неколку чекори. Првенствено, кога ќе посетите нутриционист, значи, внимаваме на навиките во исхраната, го разгледуваме целокупниот нутритивен статус на една индивидуа, после тоа следиме одредени параметри, како што се крвните параметри, антропометриски параметри, ги одредуваме целите кои што сакаме да ги постигнеме преку исхраната и на крај изработуваме индивидуален план за исхрана кој што ќе ни ги исполни тие цели. Ви благодарам.